Добар ден, јас сум кукла робот кој им помага на луѓето да се заштитат од лажните вести. Би ве замолил за малку внимание. Знаете, лажните вести се намерно изработени, сензационални, погрешни или измислени информации што го имитираат обликот на секојдневните, професионално подготвени вести. Свесни сме за фактот дека премногу има дезинформации, премногу има лажни вести, премногу има полувистини, посебно на мрежите, на социјалните мрежи, меѓутоа и во некои од медиумите во Македонија. И заради тоа дојдовме на идеја да користиме уметноста како пристап, односно да најдеме начин за комуникација со граѓаните, да го комуницираме овој проблем, за да ја подигнеме на некој начин свеста кај луѓето дека постојат лажни вести, дека сѐ она што го гледаат на Facebook, што го гледаат на социјални мрежи, што го гледаат на Инстаграм или било каде, меѓутоа што го гледаат и по разни сомнителни портали, линкови и сѐ друго, да не ги фаќаат сите, да не ги сфаќаат тие сите работи здраво за готово. Решивме да практично направиме нешто вакво, едно дело кое што привлекува од далеку, кога ќе видите, внимание, кога ќе се доближите, да почне да ви зборува за лажните вести, односно да ве предупреди отпрва во еден краток текст, прво да ве предупреди за постоењето на лажни вести, а понатаму кој сака повеќе да се дружи со кукла роботот, да може и да дознае како најчесто се пакуваат практично лажните вести, како да проверат дали една вест е лажна, во неколку минути практично да ги добијат сите оние основни информации кои што еден човек треба да ги знае, затоа што особено постарата популација е ранлива, а постарата популација па по улиците е заинтересирана за вакви работи. Тој начин практично еден по еден куклата им објаснува на луѓето како да се заштитат од лажни вести.